Тогаш, барем на визуелно, добро е кога се чита предлог дневниот ред, да го имаме на увид, ако е можно во печатена форма, ако не е можно, тогаш барем на екранот во визуализирана форма, за да можеме да знаеме, се трудиме да запишуваме, но сепак добро е да го имаме на увид, за да можеме да знаеме што да предложиме и која точка би сакале да ја предложиме или да ја поместиме. Тоа е за процедуралното. По однос на предлогот за измени и дополнувања на дневниот ред, моето мислење дека точката број 13, која што се однесува на предлог на законот за измени и дополнувања на Законот за заштита од населението од заразни болести, наместо точка 13 да биде точка број 1. Предолго време оваа тема во јавноста се експлоатира и сметам дека, без разлика на различните ставови, дали предлог измените се суштински или технички, дали предлог измените повеќе се однесуваат на инспекции или на конкретни мерки за борба против пандемијата, сметам дека јавноста од нас очекува што побрзо да се расправа по оваа точка и затоа ценам дека е оправдано ако точката број 13 ја поместиме како точка број 1 во овој дневен ред. Благодарам многу. Faleminderit edhe juve.